Nikola Andonov je 30-godišnji momče koji je ušte mnogo malo za da stigne na učilište od vrvotna selo Bigla, udolo peš do selo Toboriki se niz šumata so divi zverovi. Ušto to vrijeme to ima traum i luši spomeni. Moralo da se zapiše v učilište vo Strumica kako dete so posebni potrebi, samo za da dobije status na učenik i dokument deka može da raboti podocna. I rabotal mo nikoliko pekari. Se dodeka jedan den od rodnine ne bil izigran i negovio dokument kako što vidi toj, ne bide iskoristen za zimanje na sredstvata od nimna strana. Во моментов не губите документи се кај роднините и тој не може да се ги зема назад, ниту да се вработи. Се води како вработен, тие ги земаат средствата од државата, а тој не зема ништо. Се чувствува изигран. Ова семејство е речиси единственото во тој дел од целото кој откако нивната куќа се распаднала од пред една година, живее во една мала сиромашна соба од некој сосед само за да преживее. Храна јадат ако засадат некој зеленчук или ако им донесе некој добронамерен човек. А најголемата желба на Никола, ке рече тој, е да се пресели со мајка си во градот, да се работи и да создаде дом во кој срекно ке живее со супруга со која би создал семејство. Идвај со екипата се искачивме на врвото цело Бигла. Денес ќе ве запознаеме со едно семејство кое што е единствено останато во овој район. На врвот, единствена куќа без услови за живот. Никола, кој има само 30 години и неговата мајка која има 67 години. Добар ден, Никола. Се слушавме со тебе и со мајка ти по телефон и конечно дојдовме во Делчево, конечно дојдовме во село Бигла, едва и стигнавме. Од секогаш е вака тешко пристапно за да се дојде до кај вас? Многу, многу е тешко. Многу лош пат. Лош. Каде си пораснат? Каде си израснат? Сам роден во Делчево, а израснах тук. Тук? Да. Порано имаше ли повеќе луѓе? Сега не гледам дека има некои понапред имаше свет, сега не. Сега нема? Нема, да. Сега како, полош. Како растеш ете тогаш во детството? Не гледам нити училиште тука. Училиште тоа е далеко. Далеко. Там, како одеше до таму кога беше мал? Пешки. От тука до таму идех пешки, от таму ме взимаше со колко превоз. Колко време одеше пешки за да стигнеш до превозот? Еден саат. Еден саат, секој ден? Саат. Да. Што ти се случуваше тогаш? Сам ли одеше? Сам, да. Ти беше ли страв, Никола? Па, некој пак, така, страшно. Пазех се од диви, таква, зверови. Имаше диви животни? Да, да. И беше многу тешко. Рич, снег, колку си лоши бил времења. Мал? Колку мал беше? Па, имах 10 години. 11. Сигурно, со солзи во очите си одел? Да. И со страх. Дали со кого живееш сега во моментов? Сега со мајка ми. Немаш татко? Татко ми почина. Почината? Да. Каде живеевте порано? Понапред живееме у таа куќа. Сега функционална е ли? Сега не. Падна скрос. Па каде живеете? Сега живееме тука. Сега тој човек ни ја даде оваа куќа тука. Не живееше никој во оваа куќа? Никој, да. Се старите понапред починаа. Младите се преселија во град во Делчево. Моравте тука да се преселите со мајката? Да. Какви се тука условите? Па тука се, да речем, малко е по-добро, отколку старата куќа го. Иначе тешко, многу е тешко, однака. Сам нема народ. Тоа ти е веројатно и најтешко, што живееш сам со мајката единствено тука на врвот од цело Бигла. Да. Може ли да видиме во собата? Може. Како функционирате? Посебно сега во зима е сигурно многу тешко. Добар ден. Добар ден. Јас сум Оливера. Јас сум Добрина. Добрина, мајката на Никола. Да. Сигурно ова е единствената соба во која што функционирате. Да. Каде спиете? Како се организирате? Мајка ми таму спи. Јас тук. Тесно е. Гледам, да. Стар шпорет, меѓутоа, сигурно не можете да набавите и нешто поубаво. Да. Не работиш? Па, работам некаде. Ако те викнат? Да ме викнат, да, идам. Работам. Инаку живеете, веројатно, со некој примања? Да, со социјална помош. Колку зема мајката? 8200. Дали никогаш работеше? Дали работиш во моментов? Понапред работех у пекара, кај свој родах, кај така. И ми земаат
там са документите, не ми ги дава. Сакам да се примам у градо Делчево на работа. Не може да ме примат заради документите. Кога би си ги вземал назад, слободно може да се вработиш може, в друго место? Да, да, може, слободно. А защо не ти ги даваат? Па взимат от държавата. Пари, влечат от документите пари и ги държат. Труден ми се некако Делчево, те са некои човеци, труден ми се некои да ми ги дадат. Но не сте успяли до сега? Не сме успяли до сега, да. Ти си лица са по-особни потреби? Да. Пиш на кава вика, дека не съм са по-особни потреби и на документи не ни пиш. Затова не съм точно прочитал, не съм видел. А що чувствуваш? Имаш некоя, нели... Травма. Травма, да. Травма, това ще го чувствувам от дете, кога съм бил мал. Що се чувствувал от дете? Пък ходам пешки. Страх? Страх, да. От тоа што ти излегувале диви животни? Да, да. Сигурно сакаш да го заборавиш живота тука, на ова високо место, осаменост? Да, да. Много би сакал да ми помогнат да у град, по-друго малце, со народ, со... Некој да може да ми помогне, некоја кукичка или... Жобата ми е највише да се симнам во градот и да се... ми работичка да си најдам и мајка ми да си ја одведам. А како би функционирале во градот? Каде би живееле? Па може киричка или некоја кукичка. Што и да, битно со народ. Со народа да сам, со свет, со народ, меѓу луѓето, да. Мајка ти не ја оставаш? Не, не. Сигурно и таа се жртвувала за да те израсне? Да, да. И мајка ти е болна? Има... Да, да. Документ за... Највише, да. Нема да, такова документ за неа. Да, ма повеќе е со посебни потреби. И таа е со тоа. Да. Ви треба помош во моментов, ти си млад да, и да. Сакаш да живееш нормален живот. Да, да. Иначе се можам да работам, само едино да сам со народ. Никола има големи трауми од детството во село Бигла, откаде уште пред многу години тешко можел да се симне до асфалтираниот дел од селото, а потоа уште еден час за да оди на училиште. Многу пати се борал со диви животни, со снег и дошт, но ништо не го поколебало да остане цврст и да ги забие лошите мисли и стравови длабоко во својата душа. Ослободување од стравот започнува кога со посебен документ од социјални грижи, иако не е, сепак, да биде пријавен како дете со посебни потреби, да продолжи да учи во Штип и Струмица. Иако повремено седели под кирија за да го намали патувањето од целото во градот, сепак без документот кој ќе рече кој му е запленет од роднини со цел парите од државата да не завршат кај него, поголемиот дел од животот го минува осамено и сам во распаднатата куќа која е паметник за некогашниот живот на ова село. За мен многу беше тешко пред сестра ми да се родиш. Многу одех далеко тука, школата беше далеко. Колку далеко? Не знам точно колку километра, одех од тука, многу снег имаше, одех пешки од тука до Кастаматор, там асфалто садек. Одех пешки, од там не взимаше со комбе, и каде со автобуси, доле там. После Каменица малку тука, Делчовски пат. Секој ден одевте така? Да. И после тоа, некако почна социјални грижи од Делчево, после. Што правеа социјалните грижи? Па тако, извадијате тај документ. Што пишува на тој документ? Па дрежнално, не толку не пиша за посебни потреби, а дека сум си исправен, дека можам да работам или се. Само таков документ е, не знам точно. И после идох у Струмица. Бех на школа, там 5 до 8, ново село. Оти туа немаше услови, многу далеко е. А средно училиште заврши? Да, во Штип. Во Штип? Зашто да. Заврши? Текстилно. Текстилно. Значи имаш и средно училиште? Да, да. Сестра ти е помала од тебе? Помала, да. Но таа е мажена, не живее со? Мажена, да, да. Сестра ми тоа не, го, толку, не е патила толку колку ја што сам патил. А само одеше до училиште по патот? Од тука до асфалто сам. Секој ден сам? Секој ден сам.
Ти беше ли здрав? Па и точно да. Точно и да. Имаше много такова, диви такова. Животни? Животни, да. Беше много здрав. Но си бил много мал тогаш, како? Да. Бех мал, да. Тука бех, да, школа, тука първо до четвърто. Първо до четвърто? От първо до четвърто. После в Струмица, пето до осмо. Имаш ли от тогаш някои страхови, травми? Па, точно, се плаших точно от дивите такова. Ти излегла ли някогаш диво животно, додека си удал на така пешки? Чар път, некој път, чар Како се справуваше со тоа? Па точно, ко ме биде и побегне, ама точно ти са мали и се плаших тоа едно. Плачеше? Па да. Ама после некој време, почеток, после тато почна да ме преводи до пато. Имаше тоа и многу снег. Много тука снег имаше до тук. Тук сум родена ја. Каде? Тука. Во село Бигла? Како пораснавте? Каков живот имавте како дете тука во село Бигла? Созам за тука многу живеам си тука тоа. Каде беше куќата на твоите родители? Дета горната кашта е. Имате деца? Имаме. Колку деца? Две. Едно женско, едно машко. Колкави се тие деца? Те е Никола тука. Никола? Никола и убавка. А убавка? Колку години има? Каде е убавка? Она е у Трсино. Тамо е мажена? Тамо е. Има две деца. Рано беше и чувам и си ги горе у таа кашта. После ги упишаме на школа. Тоа Никола оди тука некако. Ти е домната школа. Па после го беа, она беа у Струмица, у ново село. А зошто во Струмица? Ето там учи. Што учеше? Учи нешто там, помогна му нешто да се учи. Не знам па каква е школа. Учи. Заврши училище? Ага, там заврши. И Любав и Никола. И после како завршиха уште текстилна, после примах се на работа тука у Делчево, удих малку, неколку време. Ти плаќа ли? Да. Земаш ли плата? Да. Колку плата земаш? Па различно. 20, 25. Доаѓаше до дома? Не, на стан си бех, у град, у Делчево. Стигнуваа средствата и за кирија? За кирија, да, да, за се си имаш, за се. И за храна, и за кирија, и за... А зошто престана да работиш таму? Токато ти таа више, таа газдата више не а на потека таа конфекција, не е негова конфекцијата. А ти во конфекција работиш? Да, да, кројач. И тогаш ти се срушија со ништата, остана без работа? Да, остана без работа, да, и паси дојдох тука. После нема многу, дали еден месец или два, па башта ми тука, па вика, ја ќе правам обед, вика, Айсус, брат ми вика, у Виница, имам рода, там на татко ми, брат, и у пекара. Там малко работих, после чуча ми како почина и тоа, и после, па исто и там така. Пак се врати дома? Па тука. Продавницата ви е многу далеко од тука? Далеко е, далеко е продавницата. За да стигнете до продавница, колку време одите? Па може има тука до продавницата, може има сат. Еден сат. За да купите брашно. Што друго? Тука не го взимаме си зајтин и брашно, ама са не взимаме брашно, тоа од Делчево. Сега од Делчево взимате? Од Делчево взимаме. Не ми е тешко тоа, што нема со кој тука мобет. Нема друштво, нема. Тука ми е далечко до продавницата, дида. Колку одите? По еден сат. За да купите едно кило брашно или еден лепо? Еден сат, еден и пол сат. А кога би живел тука, би работел во градот, како би стигнал до таму? Тука до доле ми, оти на превар, не одиме скоро по пату, по пола сат. Тука до доле, до пату, дека се кршка сега. Пола сат, оди не одиме скроз по пато.
на превар. Пола са до доле, до асфалто. А од асфалто до Делчево? Па викнеме такси некој пат, некој пат, некој познати и сопрат, качат ме. А такси колку му е од тука до Делчево? Толку е по 250 зима. Во еден правец? Угу, од тука на там. И за да се врати назад? Ја ви тоа 250. 500 денари само за да отиде да работи за да се врати во денот? 500 денари. Друга опција нема? Не. Нема тука, нито не. Автобус, нито ништо? Ништо нема, не. А колку одите до главниот пат пешки? Колку време? Толку еден сат, половин сат, паднем на долни брзо се оди. Како снабдувате продукти за да се прехраните? Да се кажа, докарувани. Ви носат? Кој ви носи? Доносуваните, тоа е доле еден ванчо, има докарувани брашно. Са ни да нешто да ваа помогна, па помош. Што ви донеса? Што брашно, ви носа? Брашно. Брашно само? Брашно за итин. Се е хуманитарно, се е со помош? Аха, се е со помош, ако ни зима пари. Ако нема некој да ви донесе брашно, намирници, продукти, за да го поминете месецот, што би правела? Што ќе правим? Што би правела? Ништо така. Гладен се седи ли? Не се седи гладен. Колку пати месечно се семнувате до Делчево? Па по еднаш, по два пати оди. Така почи да по пензијата. Колку одите по социјалната помош? Аха. Потешкиот дел од животот на ова момче ќе започне од 2021 година, кога почина од таткото, па грижата за неговата болна мајка е врз него. Иако неголимата желба ќе му биде за секогаш да го напушти селото кое освен трауми, потиснати чувства и страв, ништо друго не му донало, сепак ќе рече, додека не бидам сигурен дека и мајка ми доаѓа со мене, никаде не заминувам. Сакам прво себе си, па и неа да ја направам среќна и да ја усреќам со снаа во иднина и со внучиња. Па мора да се грижам тоа за мајка ми. Повеќе, повеќе гледам за неа. Повеќе тука си седам, мама нешто и она не е сосем. Ја па и можам да работам, можам се. А мама тоа не може да го работи. А шо е на мајкат? Нешто онака има ко посебни нешто. Не може да памни, не може да... И мајката е лица со посебни потреби? Да, да. Баба ми е била некогаш исто и мама е са истото. А грижица помага. Што ви помага? Помага тука, не шо. Може ли да работи? Работи. Што? Работи нешто по градините, нешто копаме, ама тоа ни го работи. Вика и у школите, и на работите, вика. Ти не си вика такова валиден, ти можеш вика свободно, можеш си работиш се. Што најмногу сакаш да работиш и што можеш да работиш? Највише го сакам пекарски занаат. Тоа ми улегнаше чичо у Виница, ми улегна тоа у срцето и највише. Како напуштих у Виница, па тука малку работих, исто па пекара у Делчево. Ама тоа што тај документ го тера. Тоа е документ го тера. Знаат и тоа вика, тоа е државен документ, вика, без него не смееме да те држиме. И тоа и плаштаваме, највише. 30.000... 35. Да. Кога работеше со парите, помагаше ли дома? Што? Да. Се купувам, се донасам. Брашно, зитин, што треба се. Во овој момент... Живеете само со социјална помош? Со социјална помош, колку да. Колку земате? И сега са ја одобри, такова вика, тоа на телевизија и гледам, тоа вика, са има накачување, са мама зима 8.000. И 200, и 300, иначе зимаше 6.000, 6.100. Тоа се премалку пари за месецот? Да. Зашто се доволни? Зашто овие последни месеци, години ви стасуваат? Па... Иначе, највише за брашно, за храна нешто. Такова. Са нешто, некако беа се во наделе од Делчево, додија пред еден месец и ни помогнаа до краја. Брашно, зети, други работи. И сега и са на мама и стасува тие пари, колку за неја. А за тебе? Ти си млад?
За мен имам си ја, па ода на некој, па помогна нешто. Ако за, те че... Да, да. Сега чекам те, седен човек некако се трудеме од Делчево, инспектора исто, па гледаме некако да беки ми помогнат или да некој кој даје да ми помогне да извлеча тие документи. А кои документи треба? Убиница. Тие, моите документи. Тие што са... За да те примат на работа? Да ме примат за, за работа, да. А сам не можеш да ги извадиш? Не ми ги дава. Ги држи и не ми ги дава. Взима пари од државата. Кој? Знаат там, на чичами, невестичка. Без тој документ не може да ме, не може да ме обработат. Така вот, инспекции, контроли, одат, ги казнуваа газдите. За да можеш да аплицираш да, на ново работно место? Да. Би бил најсреќен да работиш? Да, да. По, некако да, да, да си крене со, со мене, прим, да не е тука некако да стане нешто, некако делчо. Та... Би ја земал мајка ти со тебе? Со мене, да, да. Не би ја оставил тука сама? Не, не. Тука е тешко, виж, нема народ, нема... Некој за мене, денеска, утре, потреби, немам ништо. Се си имам. Јас одам, помогнам, паричка се искарам. Колку земаш, кога ќе помогнеш на некој? Па, искарам некој пат 4, 5, 6, 7, зависи. Во месецот? Да, да. Па сада си, деке Бог си посада, градина си сада. Прас нешто, пипер си посада. Сигурно ви е голема желба и Никола има веќе 30 години има да се ожени, да видите внуци. Аха. Желба ли ви е тоа? Желба. Но дали би дошла тука невеста да живе? А, тука не ќе тоа е. И да доведе тука нема да сиди. А како тогаш би се оженил? Како би создал семејство? Само там, ако сега е поделчувам некој на работа, таа се ожени. Но таму, за да се ожени и за да седи под кирија, треба да се плаќа кирија? Не треба. Станеш. Сигурно, загледаш себе се како семеен човек, да сакаш семејство, деца? Да, да. И тоа ме, сега ме тоа највише, ме, сега ме стега. Точно, за работа толку пак можам да се снајдам и тоа. Најми са ме стега срце тоа што да се оженам и фамилијачка. Ова не е ваша куќа? Не. На комшијите. Вие моментално живеете бидејќи вашата се распадна? Да, да. До кога би можеле тука да седите и што кога би ви рекле дека треба да ја напуштите куќава? Каде би одела? Никад. Не, куќата ни ја дадува за, за секогаш. За секогаш они си седат у градок, делчува. Дојдат си само нешто по некоја таква драпци си наберат нешто и не седат они тука. Кој ви ја отстапи оваа куќа? Тето е Коло. Тоа човек. Ага. Па нема ли година кога сме се преселили? Тука ви е малку полесно? Полесно е малку. Иако и тука е старо и... И оно е старо, виши и таа ќе па. Вишо на тоа джамо е паднал. А дрва, од каде се снабдевте со дрва? Берат, наберат, ни докарува ани дрва. Е, па тука еден ванчо ни докарува дрво. Вие си ги плаќате? Не му плаќам, помагам. Што му помагате? Помагам му на дрва, Никола, сини. А ода заедно берат? Наберат на них и на нас, наберат докара ани. Сами прикажа ми си мобет нещо. Телевизија си пуштиме. Работи ли телевизорот? Да. Само се нешто, еден човек тука имаше нешто и се поквари. Сега тој човек, сега што дојде со колата, не го взете, са правиме мопед, та тие денове сега та, да дојде, да, да види. А што да. Друго ви е потребно за полесно да живеете? За полесно да биде само едино за уград. Тоа ви е единствено решение? Единствено, да. Тука ја гледаш ли својата еднина? За тука не. За оградо да. Тука виш иднина нема. Нема виш. Да бидеш меѓу луѓе? Само едино со луѓе и со народ. Со народ, со цивилизација? Да.
и да основаш семейство. Да. Никакво. Викам, много пъти викам на една мама, правим им обед, викам, дай мам градото. Па некако сапи, сапа по-отвара и се жал, па сака да иде. По-напред не кише. Извам, по-лесно ти ни накадачо. По-лесно? По-лесно. Но можете ли да платите кирия, за да седете? Ако ни помогнат нещо. Само со помош. Човекот станува издржлив од како ќе проголта многу гнев, очај, удари, предавство и разочарувања. Мора само да каже, било што било и мора да продолжам понатамо, зашто поентата на животот не е во лузните кои ги добиваме, туку во лекциите кои при болката ги учиме. Трајанка Кадри е велишанка која многу млада се омажила во Скопје и на 21 година пред да ја роди единствената ќерка останала вдовица. Известно време се вратила кај родителите во Долнограновци, но се запознава со супругот албанец и следните 50 години во име на љубовта ќе се пресели и живее во Тетово. Ке сгрешам ако речам дека првите години не бил добар со мене, но бидејќи не успеав да му родам дете, ме замени со друга и во куќата што јас со свои 10 прсти ја градев донесе друга жена која му роди деца. Тешко и навредливо беше да го гледаш човекот што го сакаш веднаш спроти тебе во своја куќа со друга жена и пород, ке рече оваа тажна жена. Последните три децени Трајанка ги минува мачно, со минимални средства со кои нема устави ниту лекови да се купи. Згорена се, останува и неподвижна. И да не ѝ помогнал докторот кој ја оперирал со наоѓање стан и храна, досега таа може би не би била жива. Само ќе рече, тешко е да се чувствуваш предаден и да молиш на овие години да не останеш гладен на улица. Денес ќе ве запознаеме со судбината на тетка Трајанка, која што потекнува од Велес, била мажена во Скопје, многу млада, уште не породена, останува вдовица. Па затоа со дете доаѓа во Тетово, кога се мажи со Амит Кадри. Меѓутоа, после неколку години неуспешно обидување да му донесе на свет дете, тој ја остава за друга жена и од тогаш се започнува голготата на тетка Трајанка. Денес живее тешко. Сама, куќата се распаѓа, мора да плаќа кирија и често гладува. Потеклото на Трајанке од Вилешко Долнограновци, каде со родителите живеела до својата 20-та година. Потоа се мажи во Скопје и додека е бремена со единственото дете кое ќе го роди, незиниот супруг починал. Се вратила во родното село, се пораѓа и сосема случајно се запознава со идниот животен супатник со кој живее и убавино и срцепарателни моменти во животот. Тој ќе ја прифати незината ќерка како своја, ќе гради дом со Трајанка, но поради неможноста таа да му дари дете, тој се жени со друга жена и ја носи во куќата која оваа жена или со свој 10 прсти и своја пот ја градала. Од Белешко до Новрановци. После ти селија град, мајка ми, стан му дадо на татко ми од железница. Ма ја мажена бе веќе, дојде полте. Бивте предходно во друг брак? Да. И имате едно дете? Да. Со, кога се омажевте, на колку години? Првиот пат? Цепте млада бе. После 21 година ми даде Господ тоа женско. Викам, виж да ми не дадеш. Зошто така? Знае, нема. Меѓутоа, го родивте по смртта на незинија татко? Да, да. Од што ви получена супругот првиот? Од рок. А он, ни болен, ни што му кажа дека е починат. На пазар, како продава? Како продавал и така. Он пиеше многу, коткаше. Првиот? Оф, прв пијаните. Каде живеевте со првиот зубрак? Тука газибава тоа, како шо викаат на стелбата. Крва ми беше на една страна, девер ми на една, ја на една. Ама него не го прифаќаа ни родителите. Многу правеше беле. И не, ни го не спомнувам. Ја и не ја запишав кога се роди мала на него. Преѓуре, он да ми, но некој се препиша преко мене. После дошо, после да ви ќе отидов кај татко ми у село.
Како ви излезе приликата да дојдете во Тетово? Веднаш се запознаат мене, а тој да им таа да му биде тетка, на тетка му сестра. Зашто они имаат стока во тоа село, тоа што сум ја. И убаво беше детево, ни пише, ни коткаше, ни прело, тај Господ е над мене, кад каже е правината. Ама, ете, заради деца, мене после беше ја не остана, толку беше. Ве зема со девојчето? Да, да, со неа дојда, после она се врати и кај мојте, но ја вика неќу, ја сакам да се учам таму, школа. Не ја прифати тука средината? Не, он ја, она неќеше, а он ја прифаќа. Он ја прифаќа. А иначе идеше летните сезони, кога беше на одмор, зимни, она овде седеше. Вашиот втор супруг беше од друга националност? Да. Што беше тој? Албан. Албанец. Одлучивте да се омажете со него? Супер има, па беше стварно, што би кажа, националността таму е. Али човек беше работен, културен, не беше ни по улици, ни да ракија, ни за ништо, за ништо. Толку беше поштен. Еден беше проблемот ради деца. Не можевте да имате деца? Секако пробавме, не. Мора и да земеме, не. Не, мислевте да го родевте деца, ке беше поинако? Е, а он беше многу фин, многу. Е, имаше двајте враќа, ќе ќе почне друго тебе во тука на тебе. Имаат многу, многу разлика, како да не се враќа. Он беше многу, он главата не ги креваше. Он само на работа. Ем државно работеше, ем приватно. И после се растори фирмата и се отворија фирма со вратно. Крадевина. Цело тоа време много. Добро ви одеше животот заеднички? Прво време не можам да се плачам, Господ ќе ме комне. И моите го прифатија и он ни ги прифати, и деа, одеа. Велите, но... вие ја правевте заедно куќата? Заедно, ја која дојдов, ние, ја која дојдов, беа си сам браќата, тројцата. Не позади мене оваа куќа што е, таа беше наша, но там една соба едно престоблен. И после брат му ме оставивме на тоа постариот, ние ова ја направим. Ајде, после која дојдовме до повише, тоа брат ме, малку мој ве, родители ве, ми помогна, не можам да речем, ама он не го пипаќа, знаеш. И на, ајде, овде, како пипме све. От што треба е, и кледата сами. И чак и капи, плюс ова нагоре беше свето место. И без да знам ја, она го продаде нагоре на Деверми. Последните 20 години Трајанка живее тешко. Во издвор морала да ги гледа децата на незиниот сопруг, неговата нова жена, која потоцна погинала, ја преживеала и неговата смрт, па дури и распадот на нивната куќа која сега е нефункционална за живење. Сите овие години таа се движи со помагало. Проживеала и неколку операции на колковите. Благодарение на докторот кој ја оперирал, сега живее во стан под кирија, кој ја отплаќа со скромната пензија од 11.000 денари. Храна и донираат хуманитарни организации, па затоа оваа жена ке рече: тешко е на овие години да си безпомошен и гладен на улица и да се молиш побрзо да го напуштиш овој свет. Почнува животот да ви оди надолу, откако... Надолу и понадолу. Вашиот сопруг ќе одлучи да земе друга жена. Пред колку години се случи тоа и како вие тој момент? Рачунете, викам, 2000 година она овдека беше. 2000 година она беше овде. А кути ве беа правени. Само што беше е ова, после материјал имавме. Све, е после го пушти ова, е ова. Се гледа докаде е. Баму имаше соба, соба, све, и нема купатило. И веја не ги пуштав баму после. И е, заради тоа ова го пушти, а до плочата све беше правено, све. Све имавме материјал, а другото е све заедничко. И тоа е заедничко, ја не бев разведена која се правеше, ама... И детата дека татко ми го прави, мајка ми. Мајка ти реков, нема ништо дека правено, али ви ја знам дека ви се следуе татковина. Не можам да ви го одзема. Живеевте во издвор, во различни да, куќи. Да, да, да. И го гледавте собствениот супруг како живее со друга жена. Гледав само да се отрам, па ја поќе во болници бев. Ја појте болница, месец болница, два дена дома. Зошто одевте по болници, Трајанка? Па не бе падна, се паѓа, кашо, ќе падна. Ќе падна, ќе падна, ќе падна. Билите дека биле, сте биле и малтретирана? О, малтретирана више... Од кога? Повише од мене. Од мене многу. Многу, многу, многу. А и он после многу се, откако се роди по девојчето, па он се преврти па скрас.
скрот. Иначе па не сми даваше рака ми пругаше, знаеш. Тајно, тајно некогаш и по 200 динара ќе пушти од братата, знаеш, дневно. И после тутки му одлучи да ми дала по 6000 динар. Рече немам ја могуќност, не сум на работа. Коба и ги, знаеш, кога не е одржан на работа и извади документ дека не е вработен. И... Како се буди не се чувствувавте? Предадено? Само ја знам, никој друг. Шо можам да правам? Сила нема, подкрепа не. Ше рекам, браќа, но и то браќа да имаш, деде, да не ти се греши. И ти мислиш и брато да не го земеш на душа утре. Е, ајде да ги земеш на душа, зашто? Бевте судски разведени? Не, сега ние сме. Сега беше... сме разведени, ама на... уште и уште на него се водам ја. Све. Па не може, не ми дава ништо помош мене, ни социјално, ни ништо да ти вика, не мора да ти издржава. Абе, мора да ми издржава, ма хај речете му. Тој ден вика, добро, после не. Вие не можете секој ден да идете, им викам ја. Зошто играте со мене, мајта? Па разведи се. И мораше тоа на крај, пет вече години да се случи случката. И детата не му беа, не му даваше да ги препарли. Толку инат беше, не ги даваше да ги препарли преко неја, дека неја венче. Е, па сега венчеше. Венчеше. Испаднам ќе насут. Не, па се натака навака ми помогна оваа куќа. Се мучев како се мучев, адвокатката ми помогна. Адвокатот. И после ми дадува еден адвокат државен. И еден и овој што беше од наши веде, многу венчове. Јас рече ќе ти помогна. И за развод, и за след, ништо да не платиш. И му оддели ја, взимам на семена пенсија, ни направи ја. Ја взимам 1800, после ми ја накача ја на 3, додека беше она толку. После која почина она, детава ми се препадли, детава ти взимаа двете. Мене тоа што ми се припадја. Јас ја која ви ќе напомнија, они ми сам полнолество, и се преко мене е пенсијата сега. А вие взимате неговата пенсија? Да, да, 12.000. Чисти ми се 12.000 и се овие 3.000. До кога ќе ги даваат? Не се слушате со керката? Порано и така почна малце, после па нешто не се... Не се... Ја и она не се служуваме од време, она беше многу по-нево поврзана. Она не знаеше дека татко не е. Ако и речеше не ти е татко, она се луташе. Ја не го знам, он ме гледа. Стварно ја гледаш, бео тој господ, јане. Многу ја гледаше, многу. И се повише полеќе, пони беше поврза. Она како ја преварте и се повеќе. И кој ќе идеш од Белец рачунај, она одеше прво кај ни. Кај мене не идеш. Кај мене ќе дојќе посади 5 минути и ќе си да мине. Точно, па и нема пусловија. Сега не ти помага? Слабо. Не слабо, него да ти кажам искрено дека не ич. Рече ко бајди ќе ти помогнам колку можам. И нешто се спречка, не... И толку беше и ја блокира, ни ти да мидеш, ни ти ихта. Ни, па, ни ти сум ти дошла, реко. Пала Богу што се помили со детата, ете ти се тиеди со отцето паднати. Ја знам мене како ме боли за тебе, така ти знаеш за твоите. И кога ти се живи и здрави, дочекай да ги видиш внучини. Место да држиш внуче си денеска, ти ќе држиш туѓи. Тоа и го реков, не можам да речам дека не. Не ми дојде дојде. А зашто туѓи? Зашто туѓи да држи? Е, па, мажот пеше сега таму има он, негови првите од првата жена, го соќа пусти дечин. Они сега ќе имаат внуци, нормално ќе се мажат и се жена 4 има. Ама не се со неја. Не се со неја. А има неизени деца? Она има, но се увелес на зините синовите. Не се со неја, со татко и се. Едниот е сам, али од со жена му у град, а другиот у Каласло, реко си го чу. Нека ми го платат на одел, така нека продаваат, така нека рушат, така нека прават. Ја им кажа, одберете едно, од двете едно, а да би остав, така ќе паѓа, не ви го остав. Нека стоја, ама и вие не можете да продавате, че никој не може да дојде. Вие криво. Тука сте ја оставила младост. Па, коските ми се овде мене.
Ја да ти остам ти да се уте да продадеш, а он мисля дека ќе умрам ја. Они мислят, я не слушам ништо. Все народот каже, я не сум много тепо што слушам. И неко ќе дојде ден, ја ќе те скопчам која. Они мислят, тя ќе умре она, ќерка и не ја интересира. Абе, ова се води на мене. Ти не можеш секој кој што ќе купи, ќе ти бара тебе документ. Да му префрлиш. Ај префрли. Ај ја да ти префрлам сега ова куќа, кога не се води, се води Трајанка, кадри Амит. Ама за Амит кој ќе праша дали оставил поколенија, оставил. Значи тие деца ќе станат утре. Повеќе имал 15 години и јаго ше ум пред да умре, ја оде со штаки. А он е 2012-та умре. 2012-та, рачу. Ама оде. Се си вршев работа. Ама кога после почав се надоле, надоле, надоле. Додека па ова ми се случи. И ти викам да отидам, боже, да купатило е овде. И само остави танк и вите не стана. А пред тоа поплавата беше. И поплавата, вода и као, све внатре. Нема кој да ми помогне. Че се наполни? Најпосле полиција дојдо, никој друг не дојдо. Полиција дојдо, па полицајците ме дигна, иначе ме зеде водата. Па отвори ја гаражи надоле. Рече, туркам надоле воде, овате тоа вода беше пал, позади имаме до. И секо си ми спраеше каналите, како си ми говара. Сега кровот попушта, внатре ви тече. Тој нема више кров, где? И керамерите спадјали, скршени се, нема више. Вие видовте, не видовте, муравте да излезете од куќава? Ако не беше доктор, ќе пасу куќи живе, нема в кај да оде. Докторот шо ме оперира. Тие шо ме оперира, тие се од верска заедница, овие шо би ви казнеш, нивни. Немаш. И кај ве смести? Каде ви најде стан? Там кај, кај шо сум те, тоа тука е една зграда. Ама за кратко време, додека се пора. И после ти вика, нема кој да плаќа. А кој ви плаќа сега? Сега сама. Колку плаќате? По рачуна и 160 евра и по струја. А колку земате пензија? 15.000, ама има и вака што ми не остат. До душа не можам да се плаќам, ми не остат. Им донесат и што може да преберифцирам, му реком на градоначалнику. Дайте бе бар едно собинче и едно купативо. Ја откај имам могучност да платям со 12.000, е стега 3.000 ми дава нешто што имаме ние од 12.000 пенди. Овој месец е до 3.000 повеќе. Само лековите не ми стават местите, леко и скоро приватно ми се. Дете ови кај внук ми. Тето вика, имаме, бар увеле се на станција, ти да ми ќе гледа. Кај да не дам, да не се продава, да се продава заеднички, тие своето, ја моје. Порно ми е само 100 пати. Бар близу колку да е. Околу твоите. Абе, ќе дојде, ете, невестата, што вика, ќе дојде, ќе ти избавни, ќе ти помогне. Овде кој? Овде кај ќе викам, ќе молам некој да дојде. Па сега и така, така се. Кога не може, пиќе докторот идеше, ми вадеше памба. Докторот идеше, катедра ми вадеш, докторот ми траеш операција. Се била безлеп некогаш? Ахо! Повише може би безлеп, не воли се леп. Да, комшиите не можам да се плачам. Комшиите ми ве много ме гледа, много. И ден денеска ви казва, зашто изпадам? Кај ќе се гледате сами дека нема услов. Прво купатило нема услов, ќе готово. А баму државата, тико видат луѓе, приватњаци, вака што да ми помогна, знаеш, за да направат. Покуша, нема излез, кај ќе влезе багер. Ова рака не може, нема никој рачун да плати работници. Е па како се прехранувате себе овие години, Трајанка? Така, кој ќе ти да се поише што ми даваат? Срам, не срам, нема тука срам. Порно така не боли улиците да ги мирам и да просто не знам ја. Па ја и многу јаве. И се иде денеска, еднушка во денот. Со три рибанчни, со три пръпчечни. Толку. Еден оброк ми носат овие од верска заедница. Некогаш носат, некогаш. Не се дужни. Они студентите мора да им дадат, ќе одат и јадат. Еднако ми донесу, тако не знам, зашто јас ја имам да ги взимаш. Више не ми е мило ништо. Ништо. Знаете што, ништо. Ништо. Синаќа, кога дојдов, узех,
ce cine te padne cu nesas. Sunt te macila, sunt upravila, cigli sunt cecla. I denes kada mi zaključiš vrata. Što može tebe? Dojka sam, dojka oči gleda, dojka može. Da ne mi dam koliko bezlet i da ne me vrni, da ne spijem napor. Ete to je. Drugo što to je. Godinite se to biti. 71. Ima ljudi i 89. Zdravi to gi služi. Meni zdravije nemam, a ne drugo. Zdravije nemam. To je. Drugo ništa. Сите сме го почувствувале она чувство дека никому не смему важни и дека никој не сака. Тоа се случува кога секи ни се собере во животот, кога премногу даваме, а премалку добиваме за возврат, кога ќе те напушти личност во која многу се верувал и која многу ти значала. Но да не очајуваме, животот е тоа, дел бродолом, дел среќа, дел солзи, дел насмевки. Некој оди друг доаѓа и тогаш повторно ќе знаеме дека никому смему важни и дека кога повторно ќе се засакаме и другите ќе почнат да не сакаат.